Во рамките на годишниот план за работа на основните училишта, на крајот од учебната година се организираат еднодневни екскурзии, како и посета на историски познати локалитети во државата. Од Основното училиште Малина Попиванова први на еднодневна екскурзија ќе заминат најмалите, односно учениците од трето одделение, каде во главниот град ќе се запознаат со значајните историски туристички локалитети. Значи, нели, според правилникот на изведување на екскурзиите, на училишните екскурзии, имаме предвидено неколку во нашата годишна програма. Тоа се најпрво од трето одделение, кои ќе посетат еднодневна екскурзија во Скопје, каде што ќе посетат позначени места, како што е и аеродромот е заедно, значи, во тоа споен, аеродромот, куќата на мајка Тереза, музејот на револуцијата и тие позначени места во Скопје, точно, значи, што се наоѓаат во центарот на градот. Таа екскурзија, значи, ќе биде изведувана во склоп, како што кажав, спрема правилникот. Пето одделение имаат предвидено настава во природа, исто така ќе биде организирано од Феријалка Шигов, туристичката агенција. Тие ќе бидат сместени во Охрид и ќе биде, значи, како што кажав, настава во природа, ќе бидат 4 дена, која ќе биде од 28 до 31 овој месец. Потоа шесто одделение има дводневна екскурзија. Дводневната екскурзија ќе биде, значи, во источниот дел на Македонија, со спиење во Струмица и ќе се посетат, значи, позначајните знаменитости и места во источниот дел со посета на граничниот премин во Дојран. Исто така, езерото ќе биде посетено и таму, во Дојран, што има, како има. Значи, сето тоа што и е во самата програма, што е дадена и е планирана и подготвена од самите наставници спрема програмата што е за самата изведување на екскурзиите. Останува, значи, екскурзијата за девето одделение, тродневна екскурзија, која ќе се одвива, значи, низ цела Македонија, појдувајќи од Кочани, преку Велес, Прилеп, Крушево, Битола, Охрид. Спиењето ќе биде во хотел Галеб, тридневна со посета на сите позначени места во Охрид, Струга. И во останатите основни училишта во тек се подготовките за успешна реализација на планираните екскурзии во државата.